Почитувана јавност, таман човек ќе помисли дека СДС го допреле дното, тие повторно покажуваат само едно, дека се бунар без дно. Овој пат отидоа дотаму со своите лаги и ширење паника меѓу граѓаните, велејќи дека водата во Скопје е небезбедна за пиење. Оваа информација не е само гола политичка критика, туку опасна дезинформација. И сето ова го прават очигледно за политички поени, бидејќи ваква неточна, непроверена информација не само што создава паника, туку во крајна линија може да влијае на здравјето на граѓаните. СДС и нивниот моментален претседател Венко Филипче, кој со својот ментор и партиски другар Зоран Заев се шета по Егеот, треба да се смири и да не се однесува како сонцето да му удрило во глава и да дава вакви насоки за вакво ширење на паника. Дополнително, овој обид за дезинформирање на граѓаните и ширење паника покажува само едно, дека СДС веќе не знае ни каде удира. Кога немаат што да понудат, останува само политичкото дно, а тоа кај СДС очигледно нема крај. Надлежните државни институции веднаш реагираа, демантирајќи ги со факти, а реагираше и обвинителството. Сепак, се очекува исход од истрагата, бидејќи вакви дезинформации се опасни. Се очекува деновиве добра вест и од Гостивар, дека водата е квалитетна за пиење. За жал, во оваа држава, СДС како опозициска партија почнува да делува и опасно за граѓаните. СДС и актуелното раководство со своите вакви постапки покажува само дека е талавот на Македонија. Ви благодарам.